Платата е важен елемент. Јас се слагам дека не е само плата. И инфлацијата е важен елемент. Се согласувам. Меѓутоа зборуваме и за квалитетот на јавните услуги, градинка, школо, пат и така натаму, сето животна средина, сето тоа мора да се работи. Јас се согласувам дека сето тоа почнало, стигнало до некаде. Види, сега се зборува. Изборите се следната година. И јас мислам дека е чесно уште од сега или еве за 3 месеци, 6, кога ќе излезат изборните програми, се каже нашиот план за следните 4 години е овој. Е, така. И ја не се однесувам како да сум опозиција, точно знам во рамки на мандатот кој што го имам јас и надлежностите кои што имам, како овие политики ги спроведам. Ние завчера објавивме постапка во која што во сите зони ќе обезбедиме не само она што е неопходно за фирмите, туку ќе градиме и детски градинки. Зашто? Заради тоа што луѓето кои што работат таму треба да имаат пристап и до таква услуга. Далеку им е на било кое друго место. Пример давам само, не е ова за браво или за медаља, ова е само начин како во средините во кои што сме сите активни, можеме да дадеме придонес тоа да се смени. Да.